Стадион. Ја ќе упатам ова на една ова студија пред 3 години. Се викаше Универзитет на Распаќе. И десетици колумни кои што излегуваа од 2008 година, посветени науки. Ова книга таа што ја зборувам... Значи не е за доцнето палење. Не е за доцнето, само тоа сега на крај финишира, се почувствува малце дека одбинува времето и не можам се да го кажам. Тоа Фейсбук го направи, пази да. Што мислите за поранешниот директор Велимир Стојковски? Што, се хајде, директно кога ме прашуваш, човекот беше 12 години во ректорат. Тоа е периодот кога УКИМ го имплементира болонскиот процес и еката со системот, а ректоратот, начело со Стојковски, они си гледаат сеир. Шако да ви речам сега, сеир. Има, ете, што зборувате на линија? Не, па не, сеир. Слуша, се, земјата ставите слушалки. Слушалките ставите. Они си гледаат сеир, да. Стојковски, дали се слушаме? Да, ви слушам. Сте гледале сеир? 12 години. Не знам од кој аспект. Од аспект од ректоратот горе, не? Ако имате за тој мандат 4 надворешни еволации од Европската асоциација од Брисел, сите 4 позитивни со крајно пофални зборови, а тоа ќе видиме. Да се кажете дека сеир некој гледам, мислам, не можам да го дефинирам зборот сеир. Сето тоа е резултат на работа и на труд, не само мој. На целиот тим, на целиот универзитет. Е, па еве до кај дојдовме. Па, дојдовме до тука, затоа што во оваа секвенција што малко ја фати, фој оно што вие го пишувате, значи, се почнува и завршува, си било еднаш, еден, некогаш, некоја, и така натаму. Значи, така проблемите не се решават. Проблеми има, лојки има, не на универзитетот секаде. Секој институција има своји проблеми. Меѓутоа, начинот на решавање на проблемите и приодот не може да биде таков. Значи, за вие нешто да решите, треба да го лоцирате. Види, еден, едал, некаде, некогаш, знаат... Колега Стојковски, јас не ги решавам проблемите на УКИ. Тоа е ваш стил. А не ги решавам јас. Ја не бе во може да решавам. Не морате вие да ги решите, треба да ги посочите, има кој да ги решава, ако не можете вие. Ама вие не ги посочувате. Како не ги посочувам? Па така, вие цело време зборувате виртуелно. Вие не можете да решите проблем виртуелно, ако го поставите. Вие, значи, вие не ги знаете... основната анализи кои ги прав. Вие не сте ни прочитале книгата Универзитетот на Распаќе. Како ли сте прочитал секоја запирка, ја знам? А тогаш сте читале многу селективно. Па не знам, јас обично читам од почеток до крај, селективно се правам. А потоа си правам селективно во мозакот, што е точно, што не е точно. И што не е точно тука? Бо вака ме интересира вас. Видете, мислам, јас со ова ваше прашање и ова ваше фикција, апропо таа книга, навистина, си изморив и не намера веќе да се занимавам. Јас ќе потсетам сега на историјата на книгата и ова ќе биде последен пат јавно да ви демантирам. Да, професоре Стојковски, само да кажеме, ве обвини Ацески дека 2-3 месеци пред заминување сте му ја запленили книгата. Ја не знам, во Сталин тоа... Да не беше жалостно, ке беше смешно ова, не знам... Господин Ацки, нека зборува. Нека каже, да. Да, нека каже. Не, јас ќе ви кажам, затоа што јас извинувам, навистина сум лимитиран со време заради присуство на еден настан. Но и бе се нафатив да дадем изјава, затоа што ова навистина заузема некои непријатни рамки. Професорот Ацески, мислам, не бира средства докаде, како и што, и така да малку ми се станува непријатно, ама јас еднаш бидејќи веќе му демантирам, сега ќе се обидам во кратки црти да не го замурувам и него туку само да го потсетам. Замурувајте. И тој знае добро. Значи во 2016 година, извинувам, во 2015 година, Универзитетскиот сенат донесе одлука да се финансира еден научно-истражувачки проект со наслов, сега јас ќе парафразирам може би некаде, ама не верувам дека ќе сгрешам, зашто сепак помина период. Насловот беше состојба и перцепција на студентот за ЕКТС. И согласно ова одлука на Филозофскиот факултет му беа префрлени определени средства за изработка на проектот, во кој се главен истражувач беше професор доктор Илија Ацески. Но место изработениот проект, професорот Ацески по мејл некаде во април 2016 достави во електронска верзија еден друг текст со сосема друг наслов. Насловот беше Универзитетот на Распаќе.
ние нормално имаме служби во ректоратот и овие средства се доделуваат по правилници, се по слободен избор и сигурно била проценката дека тој заслужува да му се финансира проектот и затоа во ректоратот беше разгледан текстот, прочитан, меѓу другите јас го прочитав и беше констатирано дека тој не само што понасловот нема никаква врска со одобрениот проект и темата, тотално е промашена, туку изобилува и со апсолутно неточни работи. Пазете, таму имате и сериозни навреди, особено за факултетите во кампусот на обществените науки, кои што тој е и сега ги цитира. Но и за други единици на университетот. Замислата беше тој проект состојби перцепција на студентот за ЕКТС, кој што требаше професорот да го изработи, да даде одговор на прашањето каква е перцепцијата на студентот за ЕКТС. Се разбира со причина да му помогне на универзитетот и на студентите и на професорите да знаеме каде одиме. За болање, а не пак да биде збир на лични видувања и ставови на, на професорот. И затоа на професорот Ацески му беше кажено дека добил проект со еден наслов, а како завршен извештај доставил текст со сосема друг наслов. Значи материјалот во таква форма за универзитетот беше, како да ви кажем, неупотребив. А професорот беше замолен да го достави одобрениот проект со определениот наслов. Инако да ви кажам, мислам, сите лични ставови, не само на професор Ацески, а на секој професор, но конкретно сега за Ацески, се разбира само како лични, тие се дел од универзитетската и професорската автономија, секако дека тој може да се ги публицира, искажува, да ги пишува во било кој журнал, ама не во форма на проект зад кој што стои универзитетот. Ама тука пак е веројатно и суштината на проблемот што цело време тој кажува некаде некој нешто и така натаму. Затоа што во тој случај тој ќе мора лично со целата одговорност да стои за секој напишан збор и за студентите и за професорите и за институциите. Зашто пазете и професорската автономија не е безгранична. Значи поентата така, ваша е така, дека се извинувам, професорот ја промашил темата, така? Се извинувам? Ја промашил темата... Истражувањето... Него му беше финансиран проект со одлука на Сенат, состојба и перцепција на студентот за ЕКТС. Тој место таа тема доставува нова тема со наслов «Универзитетот на распаѓе». Че никој не му спори, он додека си го пишува, ама за тоа не беше предмет на проектот, значи он мора да достави завршен извештај. А поврска... Анализа и истражување, така. Негова фикција за таа книга, која што не сме ни видел, мислам во форма на книга, ја уште еднаш ќе повторам, ниту знам каде се наоѓа неговиот кабинет, ниту пак некогаш во живото во него сум лево. И сега, пазете во која ситуација се ведуваме, за викенд сега некој да ми одзема време, јас да полемизирам за некој што нешто си замислил во главата. А им сте имали комуникација? Да исполни, извинете, наместо професорот Ацески да исполни преземена тоа врска, тој е таму слуша, и јас сум убеден дека не ја исполнил, и да го достави до универзитетот тој проект што му одобрен. Тој од 2016 до денес се занимава со измислици и притисоци, а не размислувајќи воопшто при тоа за начинот на тоа го прави. Па ве молам, на мојот мобилен телефон од 18 мај 2017, заклучно со 23 мај оваа година, тој има пратено повеќе и вознемирувачки, и уценувачки, и заканувачки пораки. И кажете, тоа е професор универзитетски. Па кој му дал на право на професор Илија Ацески да ја малтретира и да ми се заказува? Дали тој мисли дека... Професорот вели, кажете некоја од пораките од заказа. Кажете некоја од пораките. Дали мисли дека јас како професор немам друга работа, току треба да се занимавам со демонтирање на неговите глупости? Или пак мисли дека мојата досегашна, не се извинувам, или пак мисли дека мојата досегашна толерантност кон ова негово вакво однесување е затоа што сум фасциниран од неговото истражување. Не, извинете. Мојата толерантност до сега беше само заради неговите години, ама тој претари покрај годините. И сега би сакал јавно да му порачам на Илија Ацески, доколку не престане да шири невистини и да ме вознемирува и да ми се закалнува со пораки, ќе добие тужба, па сето ова некако докаже и објасни пред надлежните институции. Супер, браво. Чекайте, вака, професоре, тие во тие пораките, ви бара пари, ви се закалнува, ке ве натепа, што? Се и се што. Мислам, срамни пораки. За твое добро. Па, бараше дори еднаш да интервенирам за награда, ако не сум интервенирал да ја добија наградата, ќе продолжил да зборува. А ако ја добија наградата, тоа е било идеално, он немал да зборува веќе. Ајде ве молам, ова не е ни за во емисија. Добро, професоре, само вака да завршиме. На телефон, мислам, не сакам да го спуштам нивото на вашата емисија, би завршил тука. Да, само да ве прашам за новиот закон, воопшто вечна тема е ова, квалитетот на високото образование, корупција. Може ли во кратки црти, ако можете, значи што предходно се случувало, каква е сега состојбата, зошто не е подобрена оваа вечна тема,
која ќе почне да се движи во некои попозитивни насоки, да имаме повеќе пари, повеќе финанси, Болонја да си ја средиме, да си ги средиме факултетите. Имаме милион факултети, а образованието ни е на многу пониско ниво, со многу пониска, пониска бројка се оценува. Видете, тема ова е навистина широка да се елаборира и сега на овој начин да ја дебатираме, ама тука ќе се сложат сите мои колеги. Мислам дека проблемот со средства не датира од сега, од вчера или пред 10 години, тоа е нешто што се влечка уште од 2000-та година, зашто постои еден закон, еден член таму кој што веќе сите го знаеме на памет, во тој закон за изменување и дополнување закон за буџети, тогаш јас многу добро се сеќавам дека универзитетите беа ставени во буџет со собствените средства. И исто се сеќавам, правниот факултет поднесе иницијатива пред Уставниот суд тогаш за оценување на таа... Тоа е времето на Ненад Новковски, кој беше министр. Не донесе решение, не поведе постапка. И сега, ние зборуваме за финансирање, зборуваме за автономија, ама, како да ви кажам, автономијата има два столба, и финансиска и академска. Ако едната ја немате, не е тоа веќе тој тип на автономија. А дека средства секогаш ќе недостасуваат, ќе недостасуваат. Ние треба да се борим и државата да добиме што повеќе, бидејќи ние сакаме да развиваме наука, ама науката, пазете, не е алхемија, таа е скапа работа. Значи, таа мора да се финансира, за да добиете вие некој фидбек, некој показател, значи мора да инвестирате. Можностите на факултетите се такви какви што се. Но, вие сте биохемичар, ви треба пари за лаборатории. Вие сте биохемичар, ви треба пари за лаборатории. Ви ги давали државата тие? За средства? Не, апсолутно, па не само сите природни науки, реално да зборам за природните, иако мислам можам да зборам за сите, бидејќи попознавам добро системот. Професорот во една порака ми пиша дека јас сакам да зборувам добро, 40 години сум на универзитетот, ама само ако ми ја дадете наградата, од прилика. Јас сум 30 години на универзитетот. Која така, награда, не знам, која награда зборувам? За наградата Свети Кирил и Методи. Пак ќе ви покажам, ако сакате на едно кафе, сите пораки што до сега сте ми ги пратили да се потребите. Не тебе, не ти ја пуштив та порака. Ме пуштил еден колега кој тебе ти ја пуштил на плата на измотавање. Професоре, сега, ајде немојте сега да ме разочарувате. Не, ајде, кажи ја. Ве молам. Добро, завршете со ова. Како иде? Значи, тука се сложуваме сите, дека, еве конкретно во природните науки, не може да е со 200 евра со кое што универзитетот не ги бараше како партиципација, тогаш во тој систем државата одлучи да има партиципација, сметајќи дека со тоа ќе симне товар од себе. Меѓутоа тоа не се случува. Вие имате факултет што може би 200 евра ќе покријат некои трошоци, ама имате факултет што 200 евра не ви се доволни за една вежба. Што тој студент мора да ја извежба, и извинете ако станува збор за хемија, биохемија или не знам, што се тоа да го фрли во канта на крај. Така што тука треба сериозни дебати и сериозна волја од сите чинители во системот за нешто да се придвижи напред. Инаку само желби, само декларативни вака искажувања дека ќе биде подобро, не да бодат напред, но за среќа, аз пак ја кажам, не се сложувам со многу констатации во сите тие писанија таму и универзитетот на распаќе и не знам што друго се беше, дека ние немаме наука. Че професор на едно место вели, нема наука. Пазете, едно е да кажете науката не е финансирана, а сосема погрешно да кажете нема наука или занемарлива. Па како може да нема наука? Вели, нема наука на комунистичките и обществените. Како нема наука? Па нема истражување, Ти публицираат со висок импакт фактори, па ти си визник професори... Стојковски, немаме 10 години истражување на филозофски факултет. Го знаеш ти тоа? Професоре, живо би дебатирал, вака мисламе... Добро, професоре, само да завршиме. Краток коментар. Океј, професоре, завршуваме. Универзитетот, пазете, значи, разнородност и разноликост секад има. Јас ви го кажам низ призмата на универзитетот. Не можеме да кажеме дека сите факултети имаат избор на трудови. Но универзитетот во целина е препознатлив. Еве, јас имам информација дека уште една позитивна еволација има кога заврши мојот мандат, 2017-та. Па не може да кажете дека универзитетот нема наука. Значи, такви квалификации не си воред. Или да кажете дека е во агонија. Каква агонија? Мислам, тој има проблеми, како секој. Тој не е имун на проблемите. Имало и ке има. Ама... Професоре, само уште да ве прашам коментар за законот. Кој што е... За новиот? Да, не е започнено. Така, новиот закон за мене лично како професор, сега од тој аспект го гледам, можам да се замислам и од аспект како би го гледал вака, како сега го гледа ректорот, ама сепак мислам дека тоа е едно леснување. Навистина, ние имавме повеќе од 30 измени на тој закон, претходниот, и веќе тоа не личеше на ништо. Таму имаше дури
не знам, да се поикувања членови кои што не постојат, при тоа пиши бриши, се случува. Сега не можам да кажам дека е нешто идеално, затоа што ништо во животот не е идеално. Значи и тој ќе биде подложен сигурно на некоја измена, меѓутоа во секој случај законот е стегнат. Од моја гледна точка. Значи знаете што е, што и каде е каде и што треба да правите. Барем има еден пречистен текст. Барем има еден пречистен текст. Ниту пак тој што го пишувал немал интенција да донесе нешто идеално што нема да се смени еден век, не верувам. Зашто и образованието е жива материја и науката. Ќе се адаптира, ќе се менува, ќе се ние имавме друг проблем претходно. Значи проблемот беше што како да ви кажем, ние во природните науки го правиме експеримент, значи мора да имаме една променлива, другите фиксни, па да ги менуваме една по една, не може се да менувате. Значи таму ќе се донесе измена, па не се чека таа да заживе, да се видат позитивните ефекти, негативните ефекти, веднаш се носи нова измена, измена врз измена, врз измена и тоа знаете како што се случи по тоа. Така што сега мислам во тој аспект универзитетот треба да се посвети на имплементација на законот и нормално да се сврти кон себе и да почне да работи по тој закон. Јас ви благодарам. Беше ова професорот Велимир Стојковски, поранешен ректор на Универзитетот Св. Кирил и Методи. Пријатно. Стадион.